Почитувани сограѓани, пред известно време Советот на општина Криво Пештани донесе одлука за промена на статутот на општината, во кој се додаде член за формирање на Совет на млади во рамките на општината. На отворениот јавен повик за аплицирање беа повикани да предлагаат свои кандидати сите регистрирани младински организации, вклучително и политички подмладоци и невладини младински организации. И покрај тоа што ЛКСДММ предложи свои кандидати и достави апликации, ниту еден член не беше примен. Од пет члена колку што брои Советот на млади, двајца се од УМС, двајца се од МИР, Младинска иницијатива за регионален развој, односно сите четворица од ВМРО-ДПМНЕ. И еден, за кој на Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања беше наведено дека аплицирал самостојно. Ние, младите од Социјалдемократскиот сојуз, ги прашуваме советниците од ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Тони Затковски. Според кои критериуми ги избравте членовите во Советот на млади и кои критериуми не ги исполнуваа ниту еден од нашите членови? Зошто избравте член во Советот на млади кој се пријавил самостојно, кога право на предлагање имаат само регистрирани облици и организирање на млади? Дали чувствувате срам и одговорност пред граѓаните на општината што дозволивте сите членови во Советот на млади да бидат од редовите на вашата партија, па дури и ќерката на градоначалникот, покажувајќи на тој начин дрскост и самоволие? Со овој гест градоначалникот и членовите во Советот од ДПМНЕ покажаа каков е нивниот демократски капацитет, како и партијата која е на власт. Ви благодарам.